Првиот разговор ќе биде за проектот на УСАИД за меѓуетничка интеграција во образованието. И тоа преку активности кои што ја унапредуваат меѓуетничката интеграција и се разбира поддршката на Соединетите Американски држави за подобрување на нивната средина за работа. Особено ни чест што вака го започнуваме нашето најново издание на утринската тема со првите гости. Со вас во студиото, добро утро велам на Небојша Мојсовски, на кораководител на проектот на УСЕД за меѓуетничка интеграција во образованието, Македонски центар за граѓанско образование, како и на госпоѓа Лили Старова, инаку координатор за обезбедување стимул на училиштата во рамките на проектот на УСЕД за меѓуетничка интеграција во образованието, повторно Македонски центар за граѓанско образование. Драго ми е што успеавте покрај дојдов сепак да бидете наши први гости, од корис ќе биде дефинитивно и драго ми е што ја отвориме оваа тема. За првпат ми споменате зад камерите дека и вака јавно да апелираме и да видиме докаде е стигната цета оваа кампања и впрочем проектот на УСЕД. Честитки пред си за поздрав. За поздрав е апсолутно целиот проект. Прво асоциација ова врнежливо време ве асоцира на нешто добро или лошо во овој последен период? За жал, овој период не асоцира на една голема трагедија која што се случи во Македонија. Каде што сите, така, 6 август се случи и веќе месец дена како сите се обидуваме малку повеќе да помогнеме и на институциите, и на училиштата, и на домаќинствата кои што беа погодени од поплавите. Меѓутоа, генерално дождот секогаш носи беричет, нели? Освен во од друга страна гледаме, точно. Аспект, точно. Патиме, да гледаме да му се радуваме и сето ова што ни се случи, да се обидеме да го надминеме со заеднички сили, се со цел луѓето кои што живеат во поплавените подрачја, се проволчат со нормалните активности и тековниот живот. Да, и пред да започнеме со разговорот, госпоѓа Лили, точно еден ден како почнавте, впрочем, со оваа кампања за помагање и една хумана мисија. Што се случи 6 јавно? Ескалираше работата, да, веднаш утре дента излеговме, јас не беше нашата екипа од Македонски центар за граѓанско образование, да видиме каква е состојбата, особено во училиштата, бидејќи наш таргет се училиштата. Меѓутоа, направивме увид, да кажам, на целата состојба во сите населени места, Сингелич, Тајковци, Страчинци, Брњарци, Арачиново, комплет на целата област, кои што беа најпогодени, да, најпогодени. Ги највеќе внимание во тој момент обрнавме на училиштата, бидејќи ние работиме конкретно со училиштата. И тоа ги посетивме сите училишта што се таму, подрачното на 25 мај во село Сингелич, Кирил и Методи во Стајковци, подрачното во Страчинци, Крстен и Сирков, подрачното во Брњарци и Џерш Кастриот Скендербек во Арачиново. Тоа се бројни училишта, на вистина. Тоа се тие што директно беа погодени. Меѓутоа имаше и во, да кажеме, Јурумлер, и во Илинден, во Петровецка, што исто така беа околните населени места. Меѓутоа не беше толку штетата голема како во овие 5 згради, да кажам. Страшна беше состојбата, значи. Тоа сакав да прашам, колку на вистина всушност беше страшна самата гледка, ние од страна можеме да видиме, можеме да почувствуваме преку фотографии, меѓутоа кога сте лично таму, какво беше чувството? Па, значи, сега јас за училиштата ќе зборам конкретно, Сикако, две од училиштата, тоа што е во Стајковци и во Арачиново, беа со мулј можеби половина метар. Значи имаше мулј во она подрумските и приземните простории. Страчинци горе беше однесена целата еден подпорен зид што го штити училиштето од наноси, да кажам, и патот поред, значи скоро до темели беше стасано, додека училиштето во Сингелич зградата не беше оштетена, меѓутоа дворот беше однесен целиот. Значи како цела река да поминала поред, со игралиште, со ограда, со се беше однесено. Така да состојбата беше многу лоша. Гледката беше алармантно, на вистина беше, значи, во секој мораше поглед, веднаш да се реагира. Веднаш. Така. Ќе се вратиме на училиштето, ајде за почеток господине Небојша, една кратка информација за овој проект. Оние достигнувања кои што ги имавте и всушност да видиме за што конкретно станува. Па и самата поддршка. Да. Ние почнавме малку со овој дел. Да. Меѓутоа, сето ова што го работиме е дел од еден поголем проект на USAID, кој што е за поддршка на активностите за подобрување меѓуетничката интеграција во образованието. Тоа е проект кој што го спроведува Македонскиот центар за граѓанско образование веќе од 2011 година. Оваа година завршуваме во декември. Станува збор за проект кој што работи со сите основни и со сите средни училишта во Македонија во координација со Министерството за образование и наука и сите клучни образовни институции. Имаме и локални партнери организации и сето што го правиме е во насока да се подобрат условите во училиштата во Македонија во воспитно-образовниот циклус
од аспект на меѓуетничката интеграција, која што и како сметаме е необходна за уште посветла иднина на Македонија. Така. Е сега, поддршката околу оние поплавни училишта од времето во Скопје во Обштината Газибаба, би сакале да споменам и околу тоа. Вие веќе наговестите, да. Да, јас ви кажав како дојдовме до сознание во која состојба се училиштата. Веднаш што се вративме во канцеларија, направивме извештај, го доставивме до USAID и морам да напоменам и до... Еве, гледаме и фотографии, конечно имаме, да. Тоа се фотографии од училиштата, ова е Кирил и Методи во Стајковци. Ова е веќе од кога го исчистивме и го искречивме, дезинфицировавме и завршивме, значи, комплетно го способивме за да може децата да дојдат да функционира ова во текот на работењето. Претпоставника беа потребни напори, енергија, меѓутоа на крајот многу напори и енергија, меѓутоа со кој имате добра мисла и добра цел, брзо се работат работите, сите едни излегува пресред. Инаку средствата за реновирање на училиштата ги дава Европската команда на Американската војска, ги дава на USAID на проектот. И од тие средства фактички ние дозволија еден дел да одвоиме за овие пет училишни згради да ги способиме за првиот училишен ден, нели? Така да, буквално во еден ден, во 3 саати, ги добивме сите одобрувања. Значи, доставивме барање до USAID, до регионалната канцеларија, војската до... Ова е тоа што значи ова беше... Ова се штетите, впрочем, да. Штетите беа големи, од прокапување на кровот, до мулта во училниците, до... Подот, значи, дефинитивно, подот, да. Дефинитивно, сега ќе... Во едно училиште скапано ќе видиме дали може би ќе треба и поголема реконструкција, меѓутоа ќе видиме дали ќе покажат некои проблеми. Значи ние ќе добивме одобрувањата веднаш во еден ден, утре дента по кратка постапка избравме фирми за молерисување, за чистење и за еве мулта. Ова е навистина тажно, да. Не знам. Да, ова е веќе исчистено. Значи, сликите одат неизменично. Неизменично, да, пред во тек на работа и потоа, ова е во Арачиново во училиштето. Тука веќе е реалност. Вакви фотографии имавме прилика баш да погледнеме и драго ми е што ги споделуваме со граѓаните да видиме барем за ова беше. Со тоа што ова е веќе кога е замината водата. Ова е така, можеме да замислиме како било на самиот почеток. Ова е повлечена водата и потоа требаше мулта да се извади, да се исчисти. Па и одново да се реставрира. Па молерисување и чистење со... Значи... Прв ден сте добиле позитивен ефект од... Да. Добро, ма краток е сепак периодот за да се изврши. Да. Так, знаете, она, имате набавка, па имате координација на терен, па чекавме да излезат пунктовите од училиштата, за да можеме да влеземе да чистиме, така да тоа буквално целото траеше 20 дена, меѓутоа целиот процес, меѓутоа си имаше фази. Во Кирил и Методи во Стајковци имаше и амбуланта, имаше и пункт за делење нели помош, во Брњарци исто така, во Страченци исто така, значи чекавме и тие да се иселат, да завршат со делењето на помошта, за да ние потоа можеме да влеземе и да ги комплетираме за првиот школски ден. Така. Еден, ние сме развојна, мислам, USAID е развојна агенција. И сите активности што регуларно ги правиме во рамки на проектите, бараат процес. Имаме процес идентификување на потребите, развој на проектот со крајниот корисник, со заедницата, со институциите. И тоа трае месец, два, три. Меѓутоа, во овој случај, апсолутно немавме можност, нити па сакавме да чекаме одреден период. Да, мораше виднаш да се реагира, апсолутно. Немаше ни простор за да се чека. И сега, ете, споделување со јавност околу поддршката на Соединетите Американски држави, конкретно за реновирање и подобрување на условите училиштата кои активно или промовираат меѓуетничка интеграција, како што споменавме во самата најава. Така, значи, оваа компонента која што е во Делири, е во рамки на проектот, е поддржана од Европската команда на Американската војска во сработка со USAID во секој случај и вклучува реновирање на училишта годишно 10, 12, 13, зависно од нели, потребите, потребите, цените кои што ги добиваме на нашите тендери, со заштедите се трудиме повторно вклучиме некој ново школо со реновирањето. Така да до крај на проектот имаме околу над 60 на училишта кои што се честитки на реновирани. Да, и сето тоа се прави во соработка директно со општината и со училиштето. Не одиме, значи ние не сме донатори. Така. Ние сме партнери во ова што го работиме. И реализатори, реализатори помагатели апсолутно. Така, така. И сето што го правиме е во соработка со овие нели фактори кои што ги споменав пред малку, што подразбира не само наши средства, туку и средства финансиски од општината
и средства од родителите, од наставниците, не секогаш пари, се некогаш се во работна рака, во материјали, во опрема. Било каква помош од родителите на помош. Ете, бела техника ќе споменеме, нели, кукни апарати кои што се неопходни. Тоа е за во поплавените, ќе зборуваме за тоа. Меѓутоа, во рамки на реновираните училишта, например, нашето барање минимум е 10% учество да биде од општината и од училиштето. Просекот до сега не е над 35% од прилика лири, што укажува на спремноста, желбата да се помогне и од таа страна. Затоа велам, не сме донатори. Ние инвестираме за подобро образование и во сето тоа добиваме поддршка од општините, од училиштата и од родителите. Колку сега вашата организација е подготвена за некакви евентуално следни чекори, не дај Боже, доколку дојде до повторно поплавување или дождови и така натаму? Дали имате во смисол однапред некакви заштитни мерки, стратегии или сепак се работи во зависност од случувањето? Да. Не дај Боже, го рековте. Меѓутоа, видете, нашата организација апсолутно не е фокусирана на оваа работа. Ние работи нашиот фокус на работа е граѓанско образование, училиштата и така. Меѓутоа, кога гледате што се случува таму некаде, на телевизија е воопшто не е драго кога едно гледање, меѓутоа на терена се и токму поради тоа што сакавме веднаш да искочиме, видиме каква е состојбата, иницировавме поддршка од повеќе страни. Значи, едната активност што Лири веќе објасни со училиштата, тоа е нашиот фокус на работа, ја спроведовме веднаш. Меѓутоа, уште еден проект иницировавме со ЦРС, кој што поддржа одредени средства за населението кое што е таму, чистење, средства за дезинфекција и така натаму. Имаме уште една активност која што е од американскиот OFDA, тоа е канцеларијата за кризи и за такви активности, каде што веќе почнуваме да помагаме на домаќинствата и на луѓето кои што се директно погодени. Намерно не сакавме веднаш да влеземе, бидејќи првите две како што споменавте, така, има многу агенции кои што да апсолутно секоја чест на сите луѓе кои што се целосно се заложија да помогнат на поплавените подрече, меѓутоа потребите и понатаму стојат. На луѓето многу е направено, секоја чест и на армијата и на општината, на кризните тела, на сите меѓународни организации, на локалните организации, на сите волонтери кои што имаше многу луѓе. Меѓутоа сега треба повторно да продолжиме затоа што па добро и рековте две недели не се воопшто период нели и тука да прекинеме, напротив, ако не се лажам, посетите делот се мислат ми околу 600 домакинства и фамилии веќе и се, да кажеме, загрозени во поглед на само во Стајковци. Само во Стајковци 600 куќи се директно целосно уништени. Значи, што е наистина голема бројка. Значи, верувајте, сликата е ужасна. Мислам, не може многу да се види од овие слики, бидејќи се од школите. Меѓутоа, 600 куќи немаат ниту една рингла каде што може супа и покрита, да што се донира, пак ја кажам, во нели, обемен број, сепак е. Значи, треба поголеми донации, ева ние воедно да апелираме до сите граѓани на Република Македонија, дека тоа се уште можете да го направите, бидејќи штетата е направена, начинета и сметам дека за да се репарира сите тие семејства треба подолг период и време, затоа да бидеме хумани сите и да направиме тоа што можеме да го направиме, што е во наша. И ако имаме добра цел и фидбекот е секогаш позитивен. Во секој случај, многу е направено. Мислам за 30 дена, меѓутоа се уште има многу потреби кои што може сите да помогнеме да ги надминат луѓето. Расчистене теренот да се почне со помош. Така. Ете, баш така, добро го кажавте. Да, убаво кажавте за самиот крај. Драго ни е што ја споделивте оваа приказна, навистина и се надевам дека за многу скоро повторно ќе имаме прилика да се сретнеме вака и да ги споделиме дополнително. Ајде за поубави работи. За поубави информации, да, и поубави мој проект дефинитивно. Меѓутоа честитки уште еднаш и навистина позакон за многу скоро да се видиме во утринската Телма. Ви благодарам за поканата. Мислам еден апел до сите луѓе кои што гледаат Телма и те како гледа на телевизија, кој колку може, како може да помогне. Во секој случај нема мала и голема помош, секоја помош е добредојдена, бидејќи реално на луѓето им треба и мали детали ќе направат голема промена. Барем на момент, ја секој желам и во текот на денот да помислиме на нив и до... За нас малку, за нив многу. Духовно, така се вели тоа, секој помалку и може би ќе се дојде до некаков посакуван ефект. Нивоше Лири, ви благодарам уште еднаш многу што бевте дел од утринската Телма. Ние продолжуваме понатаму со утринскиот хит и потоа... Мало дишка топ шоп секако.